Ги имате видено некој татковци, мајки ден во денешните времиња? Само на патот на Аллах не сака да го гледаат. Само почви детето мало да се упати кон Аллах. А дека цела ноќ му шетат по улици, дека цела ноќ може да пиет, идет пијан. Да бе, тоа не чини, ама млади се. Ај, кој? Не чини, да, млади се, а? Ти му гарантираш дека колку живее тој, а? Дека мој да умрит млад, дека мој да умрит во диско, дека мој да умрит во бинго. Правите овој, овој повикува за каде? За Аллах. Прво, да го обожаваме еден, да клањаме, намазот да го клањаме, да се понашаме добро, да наредуваме за добро надвор, да не му сметаме ни на комшијата, ни на никого. Да даваш садака, да ја почитуваш твојата жена, да ја сакаш твојата жена, да ја сакаш твоите деца, да ја сакаш мајка ти, да сакаш татко ти, да ги почитуваш, нивниот збор да биде нај над твојот збор. Ова е повикува тоа. Што има тоа лошо? Млади се, нека уживе. Од младите барат и Аллах, како сите бараат од младите, и оние фирмашите бараат од кого? Од младите работа. И Аллах барат од младите работа, за старите веќе. Ако немаш работено млад, од стар колку ќе можеш веќе? Ама немаш работено млад, како сакаш да работиш стар? Кога ќе губиш свест, кога ќе не можеш да држиш абдесот, кога не можеш да стоиш на нозе, тогаш сакаш да го обожаваш на Аллах, тогаш сакаш да одиш на хадж? Кога?